Утре и во петок, власта во заменување на ДПМНЕ сака на мускули и до крај да го спроведе својот необразовен експеримент, наречен екстерно тестирање. Тестирање со кое ги малтретира учениците, внесува дополнителна нервоза и хаос во образовниот процес, и тоа при самиот крај на учебната година. Тестирањето кое го спроведуваат и го замислиле, во никој случај не се поклопува со тоа дека учениците им се на прво место и дека знаењето е моќ. Единствената улога која има ова и ваквото екстерно тестирање е да внесе страв и непотребни проблеми во образовниот процес. Огромен дел од прашањата се со грешки, истите се продаваат по фотокопирници и ги има насекаде на интернет. Од учениците се бара да ги научат на памет. И затоа прашуваме, која е целта на ваков лудачки начин да се спроведува нешто кое нема никаква улога во подобрување на знаењето на ученикот и воопшто не придонесува за поквалитетен образовен процес? Новата власт во Македонија на една од своите први седници ќе го укине ваквиот начин на екстерно оценување, а на учениците ќе им ги врати оценките, односно бидејќи им е намален просекот на учениците во нивните свидетелства. Ви благодарам.